на хартија постои многу работи, многу тела во државата, но такво нешто функционално да има до сега нема. Но и прашање колку ни е потребно тоа, бидејќи такво тело би било само доколку има ефекти надвор од државата. Надвор од државата, ефекти од хемиски акциденти кај нас, во суштина и нема, освен може би потечението на Вардар, доколку дојде до голема хаварија во Окта или во нафтоводот. Друго нешто со хемиски материи од таков обем, со прекогранични ефекти, не би имало.